Градоначалникот Шверцер нема да ја загуби функцијата. Првиот човек на ново село Боростојчев, кој летово беше фатен како шверцува 3300 штеки цигари преку македонско-бугарската граница, пак ќе се врати на градоначалничката функција. За три месеци по одслужување на казната затвор, тој ќе продолжи да раководи со општината. Ова го предвидува Законот за локална самоуправа, каде што во член 54 стои дека мандатот му престанува ако е осуден на казна затвор над 6 месеци. Според тоа, на почетокот на следната година, Стојчев ќе биде на слобода и ќе може да го продолжи градоначалничкиот мандат. Доколку не се намалеше казната затвор за Стојчев, во ново село требаше да се одржат нови локални избори. Апелацијскиот суд во Штип одлучи казната затвор од 18 да се намали на 6 месеци. Намалување на казната добија и неговиот син и внук, како и петто обвинетиот. Сите тие имаат намалување на казна затвор на 3 месеци и за некој ден ќе бидат на слобода. Нема промени во казната за сопругата на Стојчев, која што поради здравствени причини доби условна казна во трајање од 2 години. Боро Стојчев со потесното семејство беше фатен на почетокот од јули во обид да пренесе цигари преку див граничен премин на македонско-бугарската граница. Полицијата го уапси кај напуштеното село Бадилен.